Минатата недела преку социјалните мрежи бевме известени дека постои отворена шахта на тротоарот веднаш спроти трговскиот центар Скопјанка во општина Аеродром во Скопје. Од страна на Центарот за управување со кризи итно беа известени општината Аеродром како и јавното комунално претпријатие на градот Скопје да биде затворена оваа шахта која што претставува опасност за граѓаните кои што во голем број минуваат овде, бидејќи се работи за исклучително фреквентно место. Од она што можам да го видам дека оваа шахта е длабока околу 1,5 до 2 метра и доколку некој пропадне внатре, може да се здобие со сериозни повреди, но доволно е на човек да му пропадне една нога или предно тркало, точок, тротинет и така натаму. Од општина Аеродром бевме известени дека обврската за затворање на оваа шахта е на јавното комунално претпријатие, но од јавното комунално претпријатие на градот Скопје не известија дека оваа шахта на некој начин е приватна на заедницата на станари и тие треба да се погрижат за неа. Се до тогаш таа останува отворена и совесни граѓани ставиле неколку прачки, гранки кои што ја бележат. Но особено во текот на ноќните часови, кога видливоста е мала, затоа што и уличното осветлување поради крошните на дрвјата кои што се наоколу не продират овде, таа претставува потенцијална опасност за сите граѓани кои што го користат овој исклучително прометен тротоар. Апел до јавното комунално претпријатие да дојдат на лице место и да ја затворат оваа шахта.